Почитувани претставници на медиумите, почитуван министер Флјамур Сефај, најпрво сакам да го изразам моето задоволство што денеска имавме можност да бидеме домаќини на министерот за внатрешни работи на Косово со неговата делегација овде во Министерството за внатрешни работи, на кој што разговаравме за актуелните случувања во двете држави, разговаравме за нашата соработка. Оценивме дека соработката помеѓу двете министерства е добра и дека постои навистина услови таа да биде збогатена, подлабочена во наредниот период. Создадовме веќе можности за правни рамки во регулирање на нашите заемни односи, кои што пред се ќе овозможат подобра комуникација на граѓаните на двете држави, а исто така ќе ни овозможат и справување полесно со криминалот, со корупцијата, со организираниот криминал, прекограничната трговија со луѓе и со оружје, со дрога и така натаму. Генерално, глобалните предизвици и ризици кои што ги имаме сите ние, а тоа е пред се борбата против тероризмот и насилниот екстремизам, не ги одминува и нашите две држави. Тоа беше една од точките на овие разговори, во кои што оценивме дека само преку заедничка соработка ние можеме да го држиме и овој регион безбедно, меѓутоа да бидат безбедни граѓаните на нашите две држави. Во таа насока имам чест да соопштам дека потпишавме важни правни рамки, односно договори помеѓу Република Македонија и Косово. Го потпишавме договорот за превземање на лица со незаконски престој, како и протоколот за неговото спроведување. Акцентот на овој договор е ставен во однос на бегалската или мигрантската криза која што имаме, пред се да можеме на територијата на двете држави, доколку има лица кои што се дојдени како мигранти, да може да бидат вратени назад во државата во која што доаѓаат. Тоа е едниот дел. Меѓутоа и се уредуваат и постапките и начинот за превземањето на државјани на двете земји, државјани на трети држави и лица без државјанство и нивно транзитирање низ двете земји. Тоа се двата документа. Исто така потпишавме и протокол помеѓу двете министерства за прекогранично константно гонење. Ова е исклучително важно за гонење на луѓе кои што учествуваат во криминални активности, за да не може да бараат за солниште во едната или во другата држава. Без разлика каде се наоѓаат, на чија територија на државите, да можат да меѓусебно си помагаме, да бидат на тој начин спроведувани заедничките акции, тие луѓе да одговараат пред лицето на правдата, заради тоа што навистина заедничка констатација е дека пред се заштита од криминалот и правдата и во Република Македонија и во Косово мора да бидат врвен императив ако сакаме да имаме добри држави, квалитетни држави кои што се пред се претенденти за членство во Европската унија и НАТО. Јас го истакнав нашиот став за градење на добрососедски односи, за меѓусебно почитување и респектирање и навистина нашата приоритетна цел, влезот на Република Македонија во НАТО и Европската унија, е нешто на што ние пред се многу работиме во овој период, но исто така сме подготвени да соработуваме и во овој дел на поделба, односно заеднички иницијативи кои што може да ни помогнат на двете држави да можеме да се приближуваме кон овие интеграции. Faleminderit shumë. Desha të falenderoj ministrin, kolegun tim të nderuar, për mikpritje të përzemërt. Сакам да се заблагодарам на мојот колега за свечениот пречек. Jam shumë i nderuar dhe ndjej kënaqësi të madhe që sot erdha këtu. Многу ми е мило и чувствувам големо задоволство што денес сум овде. Konstatuam së bashku me kolegun tim që marrëdhëniet ndër dy shteteve tona janë të shkëlqyeshme. Констатиравме дека односите меѓу двете земји се одлични. Konstatuam po ashtu se ndajmë prioritete të përbashkëta. Констатиравме дека имаме заеднички приоритети. Siç është lufta kundër krimit, krimit të organizuar, korrupsionit. Како што е борбата против криминалитетот, организираниот криминал. lufta kundër terrorizmit, ekstremizmit të dhunshëm, Борба против тероризмот, насилниот екстремизам, lufta kundër trafikimit me qenie njerëzore dhe mallra dhe si dhe me armë, Борба против трговијата со човечки органи, со оружје. Po ashtu u dakorduam që e ardhmja jonë, e ardhmja e këtij rajoni është integrimi në Bashkësinë Evropiane. Заедно се согласивме дека нашата иднина е интегрирање во Европската Унија и на целиот регион. Rreth kësaj çështje ne kemi pas një bashkëpunim të shkëlqyeshëm, sepse Maqedonia ka një përvojë ma të avancuar rreth përmbushjeve së kritereve dhe na është ofruar një asistencë në këtë drejtim. Македонија е понапред во однос на зачленување во Европската Унија и ни е понудено асистенција во овој правец. Dhe kurorëzimi, le të themi, i këtyre bashkëpunimeve është sot nënshkrimi i marrëveshjes dhe protokolleve. И врв на оваа соработка е денес потпишување на спогодбата и протоколот, të cilat do të lehtësojnë luftimin e fenomeneve negative dhe trendeve negative të krimit në rajon. Кои што ќе помогнат во борба против негативните феномени во регионот. Po ashtu në kantier, në punë kemi tani përpilimin edhe disa marrëveshjeve tjera dhe unë e kam ftuar homologun tim që të vijë në Prishtinë për nënshkrimin e tyre, që duhet të ndodhë sa ma shpejt, po shpresoj. Во иднина имаме подготвено и други спогодби кои што треба да ги потпишеме и јас го поканив мојот колега да дојде во Приштина да ги потпишеме тие договори. Edhe një herë, faleminderit zoti ministër, faleminderit media dhe bashkëpunëtor, falenderoj bashkëpunëtorët tuaj për këtë mirëpritje të sinqertë dhe të vërtetë si dy miq të vërtetë. Ви благодарам уште еднаш, господине министер, ви благодарам на вас медиумите, на соработниците и на овој навистина убав пречек, како на двајца пријатели, господине министер.